Денес се одржа првата конститутивна седница на Управниот одбор на регионалното јавно претпријатие Русино Полок. Од Управниот одбор велат дека името наскоро ќе се смени, бидејќи се работи за претпријатие за цел регион и не е врзано само за депонијата Русино. Оттаму пак објаснија дека целта е да се изврши деблокирање на процесот на отстранување на отпад од страна на општините на Полошкиот регион. Конституивната седница ја одржуваме баш денеска, значи, за да си го одржиме ветувањето дека претпријатието ќе го формираме во 2020. Ова доцнење, значи, за да стигнеме до оваа седница, моравме да ги чекаме одлуките на сите совети на општините. Ја добивме и последната од општина Теарце, така да заокружен е целиот тој процес и затоа денеска е свикана и седницата. На дневен ред на седницата се усвојување на статутот и назначување на ВД директор. Па после две-три недели ќе имаме уште една седница каде ќе имаме прилика да ги усвоиме и систематизацијата, меѓутоа, целта, освен тоа да си го одржиме ветувањето и да го деблокираме процесот на отстранување на отпад од страна на општините на Полошкиот регион ден порано. За околу две недели ќе се почне со изградба на систем за отстранување на отпадните води од депонијата Русино. Многу наскоро, значи, зборуваме за некои две недели, ќе почне со изградба на системот за отстранување на отпадните води од самата депонија, со изградба на рампа, што претпријатието, преку кој претпријатието ќе го дозволи, односно оневозможи пристапот на претпријатијата што не ги исполнуваат обврските кон регионалното претпријатие и едно пристапно патче што води од патот Долна Бањица, Русино, до горе во депонијата. Претпријатието веќе има ВД директор со одлука на Советот на градоначалници на Полошкиот регион, господинот Бесим Догани, но за шест месеци ќе се подготви и јавен оглас за директор согласно Законот за јавни претпријатија. Паралелно се работи и за изнаоѓање на нова локација за депонија, но како што велат од Управниот одбор, потребно е време за да се спроведат соодветните студии и да се реализира целиот процес.